Најсилни и најпроблематични врнежи од дожд се регистрирани на подрачјето на општина Зрновци, каде дојде до излевање на Зрновска и Мородвишка река, чии води поплавија поголеми земјоделски површини. Поради големото сливно подрачје во клисурата на Зрновска река во Плачковица, количините на протечна вода во вакви ситуации се зголемени десеткратно, што придонесува за нејзино излевање од речното корито. Во текот на вчерашниот ден, надојдената вода во Зрновска река проби заштитен насип во близина на вливот во Брегалница, каде поплави педесетина хектари веќе ожнеани оризови површини. Излевања се регистрирани и по течението на Мородвишка река, која исто така има поплавено земјоделски површини, од кои дел веќе посејани со есенски култури. Поради сериозноста на проблемот со надојдените реки, денеска критичните места ги посетија градоначалникот на општина Зрновци Борчо Коцев и директорот на водостопанство Брегалница, кои извршија увид и разговараа околу мерките кои треба да се превземат за нормализирање на состојбите.